Мислам дека мотивите за покренување на оваа иницијатива и она што на вистина представува таа иницијатива се две различни работи. Прво и основно мотивите се чисто политички ограничени на воатарот на интересите на политичката партија, односно уште потесно одредено интересите на оние што се на врвот на таа политичка партија во овој момент, зборувам за ВМРО-ДПМНЕ. Тоа е една работа, втора работа е што и покрај тоа што се очигледни мотивите, дека апетитите за доаѓање на власт, за претување на политичките неуспеси и на политичките превирања внатре во таа политичка партија, се гледа да се трансформираат во една популистичка операција која се нарекува иницијатива за референдум со скокотливо прашање, да не кажам емотивно, кое задира длабоко во емоциите на граѓанките и граѓаните на нашата земја, и на тој начин се прави една. Добро, ако е така, тоа е малку и злоупотреба партија со емоциите на граѓаните. Тој заклучок што го излековте вие може да се излече многу лесно, тоа е злоупотреба на емоциите на граѓанките и граѓаните, претежно на македонките и македонците, меѓутоа и на сите луѓе во оваа земја, бидејќи во изминатиот период ние видовме една навистина одушевувачка солидарност на сите етнички заедници во земјата, заедно со македонците, со македонската заедница, на државотворниот народ на оваа земја. И тука мислам дека е главниот проблем на националистичките кругови во земјата, бидејќи тие не сакаат да ја видат земјата заедно, бидејќи тие можат да пробат само на подел. Практично идејата на ВМРО-ДПМНЕ е чисто политичка и предвремени избори, да. Или барем да има загревање за предвремени избори, анимација на гласачко тело и поширок. Уште еден чекор поблиску во походот кон власта.